Житие на преподобниот отец наш Хаджи Георги Светогорец. Преподобниот отец наш Георги се родил во Кермирија, во Кесарија Кападокиска во 1809 година. На светото крштение го добил името Гавриил. Неговите родители биле богати со добродетели, но и со материјални добра со кои што им помагале на сиромашните. Татко му Јордан потекнувал од Кермирија, а мајка му Марија била од Келвери. Откако добиле две деца, Гавриил и Анастасија, родителите решиле да живеат подуховно, во воздржание и чистота. Мајка му уште од мала возраст имала длабок аскетски дух, а нејзините браќа биле монаси. Малиот Гавриил со жет слушнал за подвижниците во пустината. Силна духовна желба се разгорела во неговото детско срце и тој со голема усредност се трудел да ги поддржава монасите подвижници со строги пости. Мајка му го земала со себе и заедно бдееле со други жени, понекогаш во пештери, понекогаш во параклиси. Татко му бил побожен, но често отсуствувал поради трговијата. Така Гавриил израснал главно покрај мајка си, со длабока вера и љубов кон Бога. Од најраните години покажувал јасна наклонетост кон монашкиот живот. Уште од дете се гледало дека Бог го предодредил за големи духовни подвизи. Гавриил одел на училиште, но не можел да научи букви и покрај својата остроумност. За 4 години не успеал да ги срочи ни првите зборови. Тоа било Божја промисла, за подоцна, на чудесен начин да биде просветлен од озгора. Кога родителите и учителот го карале, се повлекувал во пештерата на светиот великомаченик Георги. Таму строго постел, се молел и правел многу земни поклони со голема вера. Еден ден, мајка му го потикнала усредно да ја моли Пресветата Богородица да му помогне во учењето. По 3-дневен строг пост, една ноќ, отишол во храмот каде што се наоѓала чудотворната икона на Богородица. На прагот на затворената врата, со солзи се поклонил и се молел. Одеднаш вратите се отвориле и Богородица му се јавила во божествена светлина. Го фатила за рака, го одвела пред иконата на Христа и го благословила, велејки му дека веќе научил букви. Му дала целив и го утешила. Кога црковниот служител го нашол во храмот и му дал книга, Гавриил веднаш почнал јасно да чита. Сите го прославиле Бога со страхопочит. По ова чудо, родителите и роднините го обсипале со голема почит. Но Гавриил продолжил да оди во пештерите и да се подвизува со своите другари. Изградиле мало манастирче со храм и келии и уште од младост го имале него за свој игумен. На 14 години заминал со роднините во Цариград поради сериозен верски случај. Имено, неговиот вујко таму се одрекол од верата под притисок на некои турци. Гавриил останал покрај него и непрестајно се молел за негово враќање кон Христа. Неговите молитви и подвизи привлекле изобилна Божја благодат. Вујкото и некои други станале тајни христијани, а подоцна се засолниле во Смирна. Дури и султанот Абдул Меджид I се восхитувал на младиот Гавриил во текот на 4 години додека живеел во дворецот. Но наместо во слава, тој живеел во темно подземје и ноќе се молел со жар. Јадел само еднаш дневно малку натопен јачмен. Неговиот свет живот силно го трогнал султанот, кој станал таен христијанин и ги засакал христијаните и започнал реформи во Отоманската империја за правата на христијанското население. На 18 години Гавриил со солзи ја молел Богородица да го упати на патот на спасението. За време на божествена литургија во патриаршијата, Богородица му се јавила во светла бела облека. Му рекла да оди на пристаништето, каде што ќе најде монах кој ќе го одведе на Светагора. Таму го сретнал игуменот Григорий, кој првично одбил да го земе. Капетанот на бродот се сожалил и му рекол тајно да влезе. По неколку дена пристигнале во манастирот Григоријат. Гавриил со солзи паднал пред игуменот и рекол
дека Богородица го довела. По молбите на отците, игуменот го примил и му дал послушание. На празникот на Свети Николај, браќата се ожалостиле бидејќи немале риба за трпезата. Тогаш Гавриил се помолил на Свети Николај и чудесно се појавиле големи риби во пристаништето на манастирот. По 2 месеца заминал во Кавсокаливија и го нашол духовниот отец Неофит Карамалис. Старецот го примил со радост, гледајќи ја Божјата благодат врз него. Го сместил во пештерата на преподобен Нифонт, каде што 4 години се подвизувал строго, гледајќи го само старецот кој го причестувал со светите тајни. Подоцна бил подстрижен за монах и го добил името Георги. По поклонението во светата земја, тој бил вообичаено нарекуван Хаджи Георги. Следел строг типик на пост и непрестајна молитва до крајот на животот. Поучувал дека честата исповед и светата причест се најдобриот лек за секоја болест. Гласот за него се проширил на секаде и мнозина доаѓале за духовна полза. Претрпел многу неправедни гонења и клевети од завидливи монаси. По достава на лажни клевети, Светата заедница потпишала негово прогонство од Светагора и тој заминал душевно ранет, но непоколеблив. Се упатил во Цариград, каде што нашол некој запустен манастир и таму продолжил со подвигот. Неговото присуство било духовен мелем за страдалните христијани. Се упокоил во Господа на 17 декември 1886 година. Неискажливото благоухание што произлегло од неговите свети мошти, за секогаш ја потврдила светоста на овој чудесен старец. На 11 февруари 2026 година, Вселенската патриаршија и официјално го впиша неговото име во диптихот на светиите. Неговите молитви нека бидат со нас. Амин.